биле најмногу среќни на сите деца и ученици. Сега се на распуст, можат да здивнат и еве содржинава утро во нашиот разговор малку онака лефтерно, убаво да прозвучи ова со честитките не е нешто ново. Вие ова го практикувате, како што ми рековте, веќе 10-15 години, колку? Повеќе од 16 години ме веќе традиција редовно на учениците, кои што ги учам да пред распуштањето и доаѓањето на распустот како таков, да добијат нарасно изработена честитка од наставникот. Од каде воопшто идејата да почнете вака да им честитате на учениците? Прво, чинот на тоа дека за дете да израдуваш не треба многу. Првата идеја беше таа. Втората што низ годиниве на дигитална зависност на кај учениците никако се изгуби низ годините при праќањето честитки едни на други, а од друга страна и желбата да го зголемаме ефектот на убавото пишување. И тоа е интересно, секоја година се различни, ако добро ве разбрав честитките, значи нема копи-пейст, како што знаеме да кажеме, нели? Да, но краснописот останува. Да, генерално затоа што сум моделински наставник, во времето кога ја бев ученик, краснописот беше еден составен дел од изучувањето на македонскиот јазик, пишувањето, писменувањето. Честитките секоја година се различни, во време кога имам доволно време, дори честитките се комплетно рачно изработувани, цртани, не само пишувани. А во недостиг на време, на помош ќе го викнам принтерот, ќе испечатам некоја уникатна новогодишна фотографија, меѓутоа текстот, самото сечкање, лепење, осмислување, дизајнот, како ќе изгледа, каков текст и секако напишаното своерачно, ми останува и желба и задача. Добро, децата верувам дека исклучително радосни очекуваат секој за овој период честитките, нели, мислам, ги врзуваат така што очекуваат од вас да бидете креативни во секој случај. Со оглед на тоа дека во статијата која што беше објавена, кај мене мала побраска, кај мене се првачиња, се уште не сме описменети. Станува збор за 6 годишни дечиња. Добро. Кои што за прв пат претходната генерација со која што завршивме лани пето деление беа навикнати. Сега ќе ги навикнете овие. Како? Сега ќе ги навикнете овие првачиња да очекуваат им година. Така почнува, за нив беше чуден момент, затоа се знаеме неколку месеци. Меѓутоа, во секој случај радост. Мислам, благодетот на нештото кога го даваш, а е лично сработено од тебе, особено до едно збир на невини суштества, чинот на радост и тоа сјање во очите е, како да ви кажам, привилегија која што во моментот на делење на честитките во училницата јас ја имам и ме ползик. Така е. А краснописот го спомнавме, колку се содрувате со проблем со ракописот кај децата? Еве ги спомнавме телефоните, социјалните медиуми, нели, компјутерите, сето тоа го прави своето, латиничното писмо, употребата на странски зборови, сето тоа вие го гледате и го регистрирате и на часовите, предпоставувам. Живее ли краснописот кај учениците денес? За жал се помалку, иако сум веќе со 27 полни години работно искуство како наставник, генерациите тогаш и генерациите сега неспоредливо многу, има разлика во негувањето и на говорењето на литературниот јазик, љубовта кон книгите, кон читањето, генерално на самото пишување, а во последниве години забележливо е многу отсуство на филмска моторика кај дечињата, неправилното држање на молив, со самото тоа потешкоти во процесот на писменување, пишување. Значи не можеме да говориме за ракопис веќе. Туку како вика у мое време швракопис или како беше, нели, мислам. Да, имавме вежбанки за краснопис во периодот кога јас сум бил ученик од 1 до 4 деление и се негуваше,
Меѓутоа, низ годините, убавото пишување, јас веќе би го ставил, можеби како задолжителен предмет. Ајде и да не звучи толку строго, може и изборен предмет. Добро, професоре, не станува збор веќе само за пишувањето, туку и за точното пишување. Нели, се губат букви, се јадат букви, се, нели, при пишувањето веќе не се знае. Ниту пак се препознаваат буквите во ракопис. Со оглед на тоа дека работам баш со деца во процесот на описменување, забележливо е присутноста на особено во оној период на процесот на описменување, значи на читање и на пишување, забележливо влијание на диалектот проткаен во пишувањето како таков. Со оглед на тоа дека некако немаме ни многу навика во негувањето на правилното говорење на македонскиот литературен јазик, што мене како заленски раководител ми е прва и основна задача. Второто е што во последниве 8-9 години кога дигиталната ера посебно не запати, забележливо е децата присуството на тој дигитален речник јазик, ајде како да го кажеме, значи присуство на англицизми, на нешто што не е специфично, особено тоа се забележливо беше во периодот на пандемијата, кога во текот на онлайн настава се случуваше да ме ливна, ме мјутна, што не е типично, значи правиме мутација, децата прават мутација на англиски зборови кои што преминуваат некако во навика на зборување на македонски, што мене лично како наставник прилично ми смета и конкретно со учениците со кои што работам силно се обидувам да влијам колку што можам да не се премине во навика на користењето на таквите зборови. Од друга страна, чувството на тоа дека слабо се познава македонскиот литературен говор и отсуството на желба за читање кај генерално кај децата. Значи сосема неважно на која возраст, затоа што пак ќе кажам дигиталното наспроти сликовница, намалена желба за читање на лектирни дела, слободна литература, значи тука се сосема мал број на деца во генерација кои што можат да се издвојат како љубители на пишаниот збор. Да. Ајде сега за нешто друго, исто карактеристично за вас, организирате донаторски акции за деца од социјално загрозени семејства, за деца со попречености. Оваа година ја проширивте акцијата и во Крива Паланка и во Куманово. Така. Хуманитарните акции ги правам повеќе години наназад. Особено замав зема периодот на пандемија за која што сите не бевме подготвени. Се соочивме со недостаток на IT уреди за држење на настава. Самата пандемија не затвори дома, тука се појави акции за обезбедување на оброк за великденските празници, понатаму обезбедување на таблети на училишен прибор. Годинава исто, последниве 3-4 години континуирано одат почетокот на септември, октомври, обезбедување на училишни прибори за деца од социјално загрозени семејства. Со новогодишните пакетчиња, исто со тоа што оваа година излегов од рамките на сопствениот град, првенствено затоа што бев израдован со бројката за разлика од лани надминавме над 220 пакетчиња. Во мојот град опфатив пред себе училиштето во кое што работам 11 ученици со посебни образовни потреби кои што имаат образовен асистент, кои што освен пакетче си добија и креирана вежбанка пиши-бриши со графомоторични активности. Додека за останатите деца конкретно 6 села, значи изборувам за деца од рурални средини, на подрачјето на општина Свети Николе, значи тоа се селата Коробинци, Трнелиштан, Забегово, Пиширова, Мустафина и Долна Јулјанци се обезбедија новогодишни пакетчиња. Да, оваа година, освен Свети Николе, овие села во комуникација со мои колеги донирав мејл од пакетчињата, дел да заменат во Куманово и дел да заменат во Крива Паланка. Да, ви благодарам наставнику за овој разговор и јас утрово во најавата реков во очекување добрината да стане заразна. Еве уште еден убав пример за тоа како добрината нели
би требало да стане заразна сите, да правиме добро. Секој да се обиде нели на некој начин да му го разубави барем денот некому со добар и топол збор, ако ништо друго. Ќе искористам пред да се разделиме, ќе искористам можноста како е во Свети Николе со аерозагадувањето, со маглите, ние деновиве на вистина еве регистрираме магла на секаде. Како е кај вас? Пред сега на делот на добрината го споменавте. Нема побаво нешто на душа кога во текот на вечерта ќе легнеш, а знаеш дека некому барем ако не повеќе со еден добар збор си му направил. Да. Денот да му помине побаво. А камоли било каков чин на друга конкретна добрина, така да јас лично би сакал да стане заразни да ги допфатише можно повеќе луѓе да прават добри дела. Да има желба за да се прави добро, да. Во Свети Николе познато како малечко градче во близина на Овчеполието, морам да ви кажам дека ние сме некако навикнати на промаја на ветер во текот на годината, така да и ние сме запрепастени дека во актуелниве 6 дена и кај нас е константно магла. Може не е толку присутна како Скопје по големите градови, меѓутоа чудно е што Свети Николе за едно такво рамно место во кое што постојано дуба ветер имаме во континуитет 6 дена магла, така да ја има и кај нас. Во очекување да ни се разбистри на сите, чекајќи да правиме добри дела, еве ја бркаме маглата и благодарам наставник, убава и успешна година ви пожелувам. Ви благодарам и на вас, успешна нека и на сите, само ќе искористам ја честитав новата година на сите слушатели на Радио Скопје, да им ги честитам и престојните божични празници. Благодарам. Здрави и само добрини. Така, ви благодарам многу уште еднаш. Тоа беше наставникот Иле Михајловски од Основното училиште Кирил и Методи од Свети Николе.